17 ученици од основното училиште Гоце Делчев во Виница ќе бидат првата група која ќе се стекне со меѓународен сертификат од ГЕТ институтот за завршено прво А1 почетно ниво германски јазик. По 5-годишен бесплатен курс за изучување на германскиот јазик со наставничката Натка Тасева, тие денес 3 часа ги тестираа своите знаења пред комисија од ГЕТ институтот. Полагањето се состоеше во теоретски и практичен дел. Истото треба да биде одлична одскочна даска за децата во понатамошното образование. Ги опфаќа учениците од сите одделенија од прво до пето. Може да се стекнете ви со сертификат за првото почетно ниво А1 ниво од европската референцијална рамка. Се здобиат со основно познавање на јазикот и потоа може да ѝ помогне за школување пример, за некоја работа да аплицират. Јас сум многу задоволна, задоволни се и родителите на учениците и самите ученици. Проектот уште се шире, од другите групи имаме уште поголем број на ученици. Денеска пример полагат 17 ученици. Се вклучени 12 училишта, претежно се од Скопје, Прилеп, Велес и во Источна Македонија само нашето училиште. Иако основното училиште Гоце Делчев е единствено во Источна Македонија која има една ваква соработка со ГЕТ институтот, а придобивките се добредојдени, вели директорката Донева. Основното училиште Гоце Делчев од Виница ја има ексклузивната можност да им пружи на учениците од општина Виница да го зачуваат од нашето училиште, да го зачуваат германскиот јазик од најмала возраст, значи од прво одделение започнуваат бесплатно да го зачуваат во рамките на проектот рано изучување на германскиот јазик. Овој проект е подпомогнат од ГЕТ институтот, наставничката која го води овој проект во сите работилници и проекти. Учениците ќе можат да полагаат и да се стекнат, да се сертифицираат за нешто што ќе им помогне во нивната иднина, за да можат полесно да пристапат на било кое училиште во исто така и да работат на проекти кои се надвор од Република Македонија. Значи тие ќе можат да аплицираат за работа на проекти и во Германија и во Австрија, и во оваа пригода би сакала да ми изразам голема благодарност на ГЕТ институтот кој на вистина покажа огромна заинтересираност за овој проект. Оваа година ја одржаа и една работилница за сите наставници по германски јазик и се надевам дека соработката ќе се продлабочи понатаму. Денес полагаше првата генерација која стартуваше со овој проект, а тековно во истиот се вклучени вкупно 120 ученици од прво до пето одделение.